Започнаа градежните работи за реконструкција на фасадата на старата училишна зграда на Делчевската гимназија и инсталација на енергетски ефикасна фасада. Градежните работи треба да завршат за 45 дена, а со оваа инсталација ќе се добие заштеда на енергија и до 30%. Ова беше неопходна инвестиција што ќе ни обезбеди потопли училници и подобри услови за настава и заштеда на енергија која би се движела од 20 до 30%. Инвестицијата е во вредност од 1,5 милион денари, а средствата се обезбедени од буџетот на Средното општинско училиште Методи Митевски Брицо и со голема поддршка од општина Делчево. Информираат од менаџментот на Делчевската гимназија. Во исто време во тек е подготовка на кабинет за изведување практична настава по ХАСАП систем за потребите на хемиско-технолошката струка во училиштето. Вредноста на овој проект е 450.000 денари, а кабинетот ќе биде ставен во функција до Нова година.